Се наоѓаме на местото викано Света Вода, место кое се наоѓа помеѓу селата Тработивиште и Радовци во близина на општина Делчево. Местото се наоѓа во близина на реката Брегалница, на самиот брег, под местноста така наречена Орлова чука. На ово свето место постои легенда дека на ова место е фактички настаната славенската азбука, односно во 9 век на ова место престојувал Свети Кирил и Константин филозоф, кој што ја напишал Глаголицата. Дека ова не е никаков мит или празна легенда, доказ се и темелите кои што се најдени кога е правена ова, односно градена ова куќичка што се наоѓа позади мене. За ова место, свето место, кое што се провлекува како легенда низ вековите, зборуваат и записите на бугарскиот историчар академик Јордан Иванов од 1908 година, како и српскиот историчар Јеремија Павловиќ, кои што биле на овие подрачја во почетокот на 20 век и од мештаните ја чуле оваа легенда за светите браќа и за ова свето место. На ова место постојат три извори, три изворчиња, и тоа Света Богородица, Света Недела и Света Петка, од која што луѓето досега се лекувале, најдувале аман, што викаат, и чајра за своите болести, за кои што постојат и благодарници кои што се оставени, а исто така и доказ дека луѓето го сметаат ова за свето место, од кое што помогнале на многу луѓе, особено за лекување на очите и за нервоза, односно од други некои болести, се големиот број на предмети кои што се видливи околу овие извори. Штета што ова место не е многу презентирано на пошироката македонска јавност, затоа што до него е многу тешко да се доаѓа, затоа што нема пристапни патишта и би требало општина Делчево, во кој што се наоѓа овој локалитет, да се обрне поголемо внимание за местото да биде приемчиво и достапно до широката јавност. Во близина на местото викано Свети води во село Тработивиште, имавме прилика да видиме интересно место. Често ли доаѓате? Па не често, малку е непристапно, патот е многу тежок и за кола. А инаку го имаат направено тука тоа, не знам, кај чешмите, бошначки фамилија. Луѓето доаѓаат за здравје, оставаат паричка, свеќа запалат. После тоа има највеќе на Свети Богородица Балаклија и се собираат повеќе луѓе, туку се носи јадење, може да некој дава обеќа за здравје, нешто, овца, јаре, било што. И тоа.